Храната нека биде вашиот лек, а лекот нека биде вашата храна. Со оваа Хипокритова мисла започна вчерашната трибина, на која се дискутираше за начинот на подготовка и консумирањето на здравата храна. Со оваа трибина сакаме на нашите кујни да ги претвориме во докторски ординации, со што ќе спречиме и ќе превенираме нештата да преминат во хронични болести. Помалку килограми, поздрав начин на исхрана и индивидуален режим на исхрана е она што го нуди Диет Вита клубот. Треба со вакви трибини да ја разбудиме свеста и одговорноста на секој поединец кон храната, бидејќи истата треба да биде наш лек или наш уништувач, смета нутриционистот Тања Турунџиева. Па, генерално се менува навиката на секојдневното живеење и добро сите знаат дека како ќе се храниме, така ќе не служи нашиот организам и метаболизам, што значи дека храната е пред се двигателот на нашиот организам, не можеме без храна, а во зависност од тоа како ќе се храниме, така и ќе функционираме. Храната може да биде наш лек или наш уништувач, тоа е факт. Здравата исхрана подразбира внесување на балансирано количество на протеини, јаглехидрати, масти, витамини и минерали. Со здрава исхрана, како и со редовна физичка активност, се овозможува зачувување на здравјето, а се намалува и вишокот на телесна тежина, која е исто така важен фактор на ризик за повеќе малигни заболувања.